Зголемен бројот на граѓани кои побарале лекарска помош како последица на променливото време. Од службата за итна медицинска помош во Битола велат дека граѓаните најчесто се жалат на висок притисок, температура, главоболки, отежнато дишење и кардиоваскуларни заболувања. За да се избегнат несаканите ситуации, надлежните препорачуваат до сите граѓани да ги следат препораките препишани од Министерството за здравство. Ова променливо време, нормално, обично на постарите на лица кои се хронично болни или на метеоропатите, многу негативно делува. Вообичаено со кардиоваскуларни промени, со главоболки, со покачен крвен притисок, со градни болки и баш тие болни треба да избегнуваат ова шетање, излегување на време кое е, ете вака, ветровито или студеникаво сабајле, да си земат пропишаната терапија, а додека младите сепак треба да внимаваат малце на конзумирањето најчесто на алкохол и на храна. Медицинските лица исто така апелираа да се консумира повеќе Ц витамин во облик на таблети и цедени сокови. Велат, ако граѓаните имаат симптоми на вирус, да се обратат кај матичните лекари, за да добијат соодветна терапија.